Добре дошол на најша сцена за Петар Горков. Здраво, Петар. Здраво. Во Битолски театар ја прослави представата Војковање. Плакатот одличен, момчето што не снима одлично си ја заврши својата работа. Ти супер фуриозно си ја заврши својата работа, како и останатиот дел од екипата. Бевте една складна целина и се снимаме тука на сцената од Валентин Светозарев. Тој ни е најдобриот што не ги правите сцените идеални и кога влегов, кога ја видов сцената, знаев дека е негова. И так, ужива вечера во представата, се надевам дека и вие уживате, а сигурен сум дека и уживавте додека се работеше представата. Да. Многу ти значи оваа представа, некако ти се поклопува со годините, со јубилеите, со голем дел поминат на сцената. Јас мислам дека си 50 години на сцената, но нешто си помалку. Толку стар сум. Ми се чини дека толку многу си имаш изглумено. За тие години што си на сцената, мислам дека имаш се можно што може да се изглуми, од Дубавци до Кралеви, Цареви, Тито го имаш изглумено. Да, замисли. Ричард Бартон. И Ричард Бартон го имаш изглумено. Не, Тито го играше и Ричард Бартон. Да, Тито го играше Ричард Бартон. Да. Тито, кога го спомнавме сега, мислеа дека ти го има некој снимено делот во телевизија, кога го играше Тито. Да, во серијата за Кочараци. Во серијата за Кочараци, да, и твоите колеги мислат дека не зборуваш ти, него дека некој друг. За жал. За жал. Кога им кажав дека си ти, беа фасцинирани. Како е можно, вика, толку да е добар? Да, па кога работевме таа представа, преслушав еден куп материјали кои беа достапни од Тито. Пола ги разбираш, пола не ги разбираш. Да. И ти влезе во... Ама да, една представа која беше во 7 представи беа фактички тогаш во Хамбург. Од 7 земји и во сите јас го играв Тито, меѓутоа сепак беше македонската матична. Матична, да. Тоа беа представите за Тито. Ајде од почеток да се вратиме малце. Љубовта кон театарот како ти дојде? Кога знаеше дека ќе си глумец? Кога? И колку години правиш кариера? 35. 35. 35, а 33 сум вкупно како стаж во Народен театар. Во театарот. Да. Инаку сум во театар од 81 година. Од дете, а претходно бив имаше нели пионерски центри. Ова е во секција за рецитирање. Така да рецитирав, па после се појавија бабецот и Јоана Поповска во една заедничка некаква прослава. И го прашав тогаш Чичко бабец покоен, дали може дали има потреба во театарот од деца. Тој ми рече, кога ќе има, ќе ти кажам. И немавме ни мобилни, ни ништо, јас секој ден си идев. И прашам. Случајно да не треба. Случајно да не треба. Па така се случи да играм во еден куп представи и негде околу 200 изведби имам пред да се запишам јас на академија. Значи се убив од играње такви детски млади, малечки логички. Така тргна целото. Значи не било случајно ништо веројатно. Желбата се појави таму во поезијата си останева и до ден денес. Таа љубов. После нели академија. И така, следе. Пеце, јас малце да те подсетам, не знам дали ќе ти текне, беше многу одамна. Ти запишан на факултет, ти втора година си на факултет во Скопје и се среќаваме пред грчка амбасада. Убав ангел беше, преубав. Со виткани коси, нешто така. И толку беше занесен во факултетот и во глумењето воопшто што тогаш. Те молам да дојдеш да ме гледаш, тогаш нешто ми кажуваше. Викам, ама нема да можам. Значи мораш да дојдеш, викаш, мораш, а викам не можам, не сум тука физички, не сум во Скопје. Добро, тогаш ќе ти кажам следниот пат кога ќе си, обавеза да видиш. Не знам дали се сеќаш. Тоа беше веројатно Мизантроп. Не се сеќам, тоа беше првата моја представа. Може би. Од неа наваму го помина 35 годишни. 35 годишни. Мизантроп беше таа представа, значи тоа беше крајот на втора година, Владимир Милжимовиот професор ја правеше, таму игравме заедно со Владо Евановски и Трајче Георгиев, мој покоен колега и цимер.
И професорот не зеде за прв пат во Маната, игравме со грандиозни глумци и направивме на феноменална представа и тоа беше вака, доживување невидено. И од тогаш немаш запрено до сега. Немам. Немам и не планирам. И не планирам. Не планирам, да. Ова година е весела. Како ти легна војкотување кога разбра дека ќе се работи? Ми беше чудно мене. Јас уште си се дошивувам како дете. И за мене војкување и кога го читав и претходно кога сум го читал уште за време на факултетот, беше еден стар лик. Значи, стално ги гледав помладите ликови, кои се тие, кои би ме интересирале во кариерата. Ама стигнуваше некаква возраст и се некој ти го нуди викување. Чекай бе, тој стар. Читам во текстот. 47 години. Да, има викување. Кај Чехов. И сега гледано, работејќи на представата, гледаме дека, значи, знае, немаше ни интернет, ни телефони, никакви други информации. Веројатно, многу брзо се чувствувале возрастни, стари луѓето. Да, јас сега имам 57, а играм ликот 47, кој се чувствува многу постар отколку што Петар Горков се чувствува денес. И тоа беше многу убава информација, кога дознав дека кога ме праша дали сакам да играм режисерка. Така било на времето, нашите родители. Да, и нас лики сега го гледаме, изгледале многу постаро од што биле на годините. И вели една реплика од текстот, вика, залудно си го потрошив животот кога можев да го имам се она што не ми го дозволува сега мојата старост. Која старост, значи 37 години? Од денешно 21 гледна точка на вистина е тажно колку не тој можел да живее до прва. До натаму. Многу убав процес, многу убава работа, многу драга соработка со сите колеги. Еве ги ова една од ретките представи каде што нас не треба инспециентот да не повика за почеток, ние сме сите тука, цело време сме позади сцената, позади кулиси, цела представа сме тука. Значи не излегуваме ни на цигара, просто се слушаме едни со други и живееме. Представата е час и половина и е буквално живот. И многу ми е драго вечерва што гледаш една од, можеби, не најдобра, ама една од подобрите изведби. Што зависи една изведба да е подобра на една добра представа? Или полоша пак на истата добра представа? Прво зависи кога е играна, предходно. Ова представа не беше играна колку 3,5 месеци. И обично вика дека е тешко после поголем период на неиграње да влезеш во што. Меѓутоа е толку многу кристално чисто, јасно работена и сработена. Многу брзо ја вративме, пред 2 дена игравме прв пат, после толку време, и тоа ни беше буквално исто феноменално се одигра, меѓутоа ова представа, ние тогаш мислевме дека е таа најдобра. Ама вечерва беше 10 класи нагоре. Тргнува нештото и те зема живот, интензивот на живот на сцена. Тргнува и, многу е важна исто публиката беше феноменална. Пратеше, реагираше цела представа, така што дури на крај не ни знаеше дека заврши представата. Веројатно беше укочена од тагата која се случува и на крај, веројатно тоа, не знам. Војко Вања и, да речем, од времето кога била напишана, сигурно дека и публиката била исто поразлична од денешната публика, но па денешната публика многу лесно влезе во времето кога е тоа е приказната била војкотување. Колку е Чехов голем, исто како за Шекспир што зборуваме, значи секогаш, секаде во било кое време. Може да се преслика лесно. Јас верувам дека нема човек во публиката кој не се поистоветува со еден куп реплики внатре, еден куп ситуации животни, фамилиарни. Кај Чехов се најважни фамилиарните односи и личните човечки односи како исконско нешто. И тука е таа приказна дека и денес функционира истото. Ние како луѓе сме во суштина исти. Значи исто чувствуваме, исто мразиме, исто сакаме. И тогаш исто да го правеле, може би поинаку, зависи овие писатели колку ни донеле. Овој ни донел многу. Бескрајно многу, и тоа е она кое не носи денес Софија Ристевска малку
ја градеше представата многу побрзо да течи од она Од чеховско вообичаеното време, чеховското вообичаено. Затоа што денес сме 21 век, Така, денес и тоа сите е- гледаат рилсови од 30 секунди, никој нема време повеќе да седи, да гледа. Успеавме, дури и децата кои ја гледаат представата, средношколци се разбира, час и половина да не се погледне и во мобилен телефон. За мене тоа голем Да, тоа е најголем успех. Со Навистина. деца е најголем успех. Им Да. го тргнуваш вниманието, значи дека представата буквално ги зема и не ги пушта час и половина. А мене тоа ми е многу важно, например. Ти си еден од ретките кој што стихот го негува во било која форма да е. Сакаш и да пееш и да кажеш поезија, што си спреми за 35 години да се почестиш? Да, ти знаеш дека за 30 годишнината го направив исто еден концерт во Чифлик ресторанот, вино бар, и секогаш сакам да го прославам со публиката. Значи не поканив ни еден колега, ништо. Едноставно сакам да се дружам со публиката. Зошто? Затоа што публиката тоа го сака и го очекува од мене. И сака да дојде. Овој пат тоа беше со група Калавалак, значи со малечка група од 5 луѓе, свирачи, музичари. Овој пат добивме проект преку Министерство за да настапиме заедно со камерен оркестар Битола, што беше една од моите поголеми жилби во животот, затоа што музиката е мојата главна инспирација за целокупното мое битисување на сцената. Ако нема музиката, јас не ќе можам да изградам лик. Без неа, не може. За мене таа најголема уметност. И таа мене ме провоцира, ме инспирира, ме надоградува, ме исполнува да бидам она што сум. Така што се надевам дека заедно со Благојче Трајковски, кларинетистот, и со камерниот оркестар, крајот на ноември, последниот викенд, ќе имаме концерт кој ќе биде за паметење и концерт кој треба да дојде и во Скопје. Така што ќе го види и скопската публика. Види скопската публика. Кога сме околу Скопје, Скопјани тебе многу убаво те знаат од манифестацијата Глумците пеат, каде што си, да речеме, едно од заштитените лица, заштитните лица. Сите можни варијанти ги имаш пробано, и сам да пееш, и дует, и не знам, група, секстети, квинтети, квартети. Колку ти оди спремањето лесно за тие манифестации? Не е воопшто лесно. Пеењето, јас не сум пејач. Значи, како јас можам да пеам ако извежбам во ред. Можам да запеам за друштво, меѓутоа јас не се чувствувам како пејач со широк диапазон, со октава плюс и така натаму. Го правам тоа само од душата. И Глумците пеат е единствена манифестација каде што сме сите колеги собрани, ниеден не е пее, со неколку колешки кои се пејачки. Другите сме сите со огромна трема. Правиме нешто што не е наше. Друго е насцена, ќе се снајдам, ќе се извадам како да е. Тања Кочовска нема трема? Сите имаат трема. Така се префрла тремата, меѓутоа таа трема прави едно такво задоволство и таква дружелюбивост, такво Дац пред 2 години рече кога го вративме Глумците пеат, вика, чекајте, па ваква љубов меѓу себе нема ни во театар. Так. Во тој период тогаш. Сите заедно, сите со огромна радост да настапиме и да биде целото феноменално. Не е важно поединечно колку е, него сето да биде добро. Таква е таа манифестација. Покоен Марин Бабич го направи тоа, сега неговите кирки тоа го продолжуваат и би сакал навистина да продолжи и публиката, а и ние го сакаме. И секогаш ќе има нешто ново, интересно, провокативно да прикажеме. Пеце, кога ќе ти речат некаде за 35 години, кои ти се по декади драгите улоги, како ќе ги одвоиш? Трипл представи кои ти се најдобри? Многу се улоги, меѓутоа има едни кои ми го матат умот. Матат умот ми го променуваат и личниот стил како што сега сум
Чи не сум природно ваков, едве чекам да се избричам, ова го правам само за војкување со брадата. Те чеше, гледа. Да, ме чеше. За одредени улоги, едноставно сум го променил својот стил на живење, и моден стил, и сценски. Сакам да бидам различен, сакам одредени работи да се променуваат. Нешто сакам да кажам однатре и да се исфрли тоа колку што може. Може би нема сите да го разберат, меѓутоа доволно јас да го исфрлам од себе. Имам благородна професија и сум благодарен за тоа. Така што, еве, ќе спомнам дека меѓу првите Сирано де Бержерак, каде таму бев со тие коси, каде што прв пат излегов по насловни страници, каде што Македонија ме запозна како име кој е Петар Горков. И после следеа другите представи кои што ме променуваа на некој начин. Тука беше... Многу е тешко кога си убав, извини што ти влегов, Да. кога си убав, интересен и почнуваат во тој калап да те ставаат каде што треба да си љубовник, Да, убавец. и тоа многу ми сметаше. И сите ми велеа, многу беше убаво представата. Никој не вели добар си, многу беше убаво представата. Добро, ја знам, ама не сум манекен. Така. И ми сметаше тоа, така да затоа една од прекршоците кои прв пат се случија како такво беше Макбет, играњето со Љубиша Ристич, кој во најубавецот тамо во Љубомора и Љубов на Унковски го виде Макбет. Така да виде дека јас можам негативна улога да изиграм и тргна нештото, пак играв и вакви и такви, меѓутоа тргна таа приказна дека можам се. И следеа Мачка на Вжештен Лимен Покрив направи огромна промена кај мене. Македонска крва свадба исто така и физички и психички буквално секако тој Осман го промени мојот физикус, мојот стил на живење и моите размислувања за многу работи цивилизацијски гледано. На тема буквално меѓу муслиманството и христијанството, сваќаш во еден момент дека Бог е еден за сите. Така, следеше Тито кој ја направи огромна промена, Хенри VI направи огромна промена со целата своја приказна што се случи светска, со најубавите критики што ги добивме. И пред војкување последната која исто така во која буквално дадов се од себе и се сеќаваат сите, тоа е Кралски игри. Хенри VIII, најнегативниот лик во животот што сум го изиграл. Така што еве тие се неколку лика кои не дека немало други. Да. Ромео, првиот македонски Ромео со Валентина Грамоси, Така. така. Има приказни, ама тоа е за монографија. Многу е представи, сите што ги наброја, навистина и Кралски игри, ова е последната што ја кажа, ревек дело беше од представа, со сценографија грандиозна. Значи тука беа Валентин Светозарев, Благо Мицевски, таа приказна течи и таа ќе течи. Се надевам уште долго време. А тек патувањата? Многу гостувања, Ми се чини дека Битолски театар е најмногу гостуван во светов од сите театри. Се случи на едно патување, беше Валентин Светозарев директор тогаш. И во авионот, отворат од авионите тие нели часописите, магазините, и гледаме кај се има лет таа дестинација, кај лета тој бренд на авиони. И гледаме дека ние и почна да ги црта нашите патувања на Битолски театрова, испана дека на повеќе места сме биле отколку што има авиокомпанија. Да, навистина сте биле. Така што навистина сме биле во многу и на многу убави места. На многу убави, на феноменални фестивали, на феноменални гостувања. Били на лоши места, не дека имало и лошо, не е се добро. Не е се добро, меѓутоа останувам позитивен и сакам. Еве и после овие 7 години некаков мрак македонски, да кажам гласно дека ми е драго што се променуваат работите, дека театарот пак го земаме во наши раце. Така е слоганот на новиот директор. И ова 80 годишнина сакаме да ја прославиме буквално така, да ја вратиме публиката. Кога ќе биде? 14 ноември е датата, значи на 4 ноември е ослободена Битола, 44-та, на 14 после 10 дена е првата представа на македонски јазик. Тоа има цела историја зошто, како е направено целото, и буквално тој текст
таа едночинка на Владо Марлевски и Ѓоре Магаревски, што се работела тогаш за прв пат што се извела, ќе ја работиме и ние. Ќе ја работат тројцата работени режисери, Благој Мицевски, Јовица Ристовски и Софија Ристовска, со 3 екипи на глумци, значи сите вработени, пензионирани актери учествуваме и ќе се спои во една представа. Така што таа едночинка ќе излезе после 80 години, мислам дека навистина вреди да видиме што беше. Најтажното е што е преболна, смешна е многу, меѓутоа е преболна, толку е вистината, толку е сега и овде, со се сите наши луѓе, македонски синдром и така. Така тоа за натаму. Серијата кога ја спомнавме, каде што го глумиш Тито, за Кочарацин, преубава серија и имаме неколку серии кои што биле преубави, но како да немало слух или можност да се направат втора сезона, трета сезона и така натаму. Зборувам, освен Преспав е вака се, кога ми се мотаат од тие квалитетни серии, Преспав е таа која што ги направи тие, по правилен пат си ги тера работите, веќе 7 сезона и 8, не знам, мислам дека и таа ќе биде. Колку работата на филмот, на телевизијата ти е поразлична подрага од театарот? Каде се пронаоѓаш? Театарот ми е предракова, меѓутоа многу сакам да го работам и тоа. Снимав. Ова не снимам некои големи улоги, ние некако не можеме да стигнем. Или не ни се погодуваат, не знам што да кажам, коцките. Меѓутоа снимам сепак. И снимив и годинава има доправа што да излегува. Имаме серии. А зошто не се случува такви работи, јас не знам. Веројатно мислам дека оди приказната во неправилно распоредување на финансиските средства кои треба да ги добијат самите серии и продуцентите. Некои земаат многу, некои земаат премалку, така што со малку не можеш да направиш квалитетно нешто. Иако Црвениот поет не е со многу пари направена серија, сепак направи одлична серија на еден чист македонски говорен јазик, што е многу важно. Се надевам дека тие работи ќе се променат онака како што во Србија се променија, на многу интересен начин се промени тамо начинот на финансирање, тоа не е тема сега за зборување, меѓутоа голем дел им се даде финансиски средства од влада директно во буџетот на продуцентите, каде што можат да ги искористат за снимање на серии. Серијата значи и рекламирање на својата земја, рекламирање на секој град, гледаме и по турски, по амерички, значи тоа е многу работи има, не е случајно Министерството за култура и туризам. Значи, тука културата е таа која ние сме најголемите амбасадори фактички покрај спортистите. Најголемите амбасадори, нека не ми замерат амбасадорите вистински, меѓутоа нив никој не ги познава освен кругот на високиот круг на политичари со кои комуницираат. Нас не познаваат. Така што кога ќе отидеме негде пишува секаде и така натаму. Кога кажаш дека те познаваат, во Битола секој го познава. Мислам, глумците вие сте составен дел од животот на битолчани. И не само Битола, за мене, че ме познаваат, од цела Македонија. Случајно ќе појдам негде и ме препознаваат, ова така. Уживам во лагодноста на некакви ситни благодети, дека некој прв ќе дојде ќе ме послужи некој келнер, пример од Демир Хисар. Така, има убави работи во тоа целото. Успеав да направам едно име на квалитетен човек пред се, затоа што тоа ми пише најважното и тоа да го пренесам и на сцената. И веројатно таа на човечка линија се наоѓам со сите, затоа што јас не се замислувам дека сум не знам кој. Јас сум останат човек, тако како што сум, ти ме знаеш многу добро. Колку е тешко еден глумец да е и нормален и фамилиарен, зашто е многу тешко професијата ваша со стабилна фамилија да ја поврзиш. Ако останеш човек до крај, ако си искрен, можеш и едното и другото да го правиш. Јас мислам дека тоа го направив. Јас сум среќен, семеен човек со прекрасна фамилија, жена, деца, со разбирање. Истото се случува и на сцената. Значи само да се остане човек. Никогаш
некој е по професија, не знам, еве, стоматолог, ова се. Не може, истиот човек излегува и на улица. Да. Значи, било која професија, професијата си е професија за на работа. На улица си човек, ама ако останеш истиот што си, мислам дека таа комуникација е многу блиска. Тоа е космичкото поврзување на квалитетни луѓе едни со други. Со лошите не можеме така. Лошите ги препознаваме и бегаш, одма ти се сечат нозете и тие нема енергијата. А сакаше децата да те наследат? Нема ја што да сакам или не ќам, јас сакав да бидам, моите родители не сакаа. Мајка ми успеа да ме види во животот, татко ми не. Почина тој премногу млад. Така што јас, син ми е веќе со одредена професија, нема врска со театар, меѓутоа ќерка ми има жилба, јас ќе поддржам буквално, ова ќе ја посакам најголемата среќа да успее во тоа што таа го сака, затоа што било која професија, ама посебно оваа, се работи со огромна љубов. Нема друго. Или ја сакаш и ќе ја работиш, или подобро немој да ја работиш. Ти фалат ли некои улоги кои што си ги замислила дека ти можеш да ги одиграш маестрално, да ги немаш на репертоарот? Па многу изиграв од тие, таквите, меѓутоа има уште многу прекрасни ликови. Многу. Светската драматургија е огромна, па и македонската. Така што имаме уште за играње, здрави живот. Имаме што да давам. Ти не се предаваш? Си играш? Не сакам да се предадам, затоа што едноставно се чувствувам млад со младите, млад со старите. Секако млад си, значи. Секако млад сум, да. Желба имаш да им помагаш на младите? Да, јас сум искрен и секогаш и доаѓате кај мене и разговараме многу често. Со одредена екипа се разбира, некои глуми, некои не прифаќаат ништо. Помладава генерација се поразлични од вие кога бевте млади? Одма се познава кој. Пак го бараш човечкото во... Кога ќе ти придат, кога ќе разговарат, кога ќе седнат на кафе да испијат со тебе, ти знаеш дека тука има близина, дека има нешто што е блиско, заедничко. Така што со тие луѓе комуницираме и ја гледам љубовта и желбата искрена да се постигне нешто и со себе си и со театар. Други има кои го нема. Тоа пак кај нас Пептен се гледа на сцената, така што жалосно кои не може да се видат самите себе си, тоа е тоа. Кај вас не може ништо да покрие колегата. Не. Мора секој да си го одработи својот. Ептен сме ачик, што би рекле на турски. Најачик сте. И уште за крај да завршиме со наградите, колку наградите се одесуваат со активноста која што има еден актер и колку може да се веродостојни. Значи не, така? Не може. Не може. Речисите, во суштина наградите се делат се кај нас како што е ретко се случува да припадне награда во вистински рацова. Го имало, не дека го нема. И кај мене го имало, и кај многу колеги од македонското глумиште. И ги повеќето се онака. Не може да биде најмеродавна. За мене најмеродавна награда е аплаузот на публиката. Вечера имаше браво, вика. Да, имаше браво, вика, да. Беше многу драго. Пак, има поголема награда од тоа. Обично браво викаат на премиера или пред премиера, кога доаѓаат роднините или блиските, па тогаш навивачки... Да, имаше тогаш овации исто, ама вечерва се случи, не знам од кога. Но тоа е чудно, да. Многу ми е драго, затоа што, радува, како не, тоа ми е најголемата награда, за тоа живеам, ова вече сум, среќен сум. Значи, 2004 година ќе ти биде вака топ заокружена до декември, има уште многу настани кои што ќе бидат многу битни во твојата кариера и твојот живот. Има работам на таа приказна да се доистера цела година на како што треба, меѓутоа работиме и на таа нова перспектива на битолски театар да го вратиме нели на публиката во незините раце. Сега сум дел од уметнички совет, веќе имам уметнички совет, како што тоа беше пред многу години. Тоа е многу важно нешто, значи не е еден уметнички директор, па тука да се постави монопол, тој што сака. Не, ние сме од различен ова, тука си Валентин Светозарев и Благо и значи поголема екипа на луѓе кои што ќе си ги измериме мислењата за одредени проекти и натаму како треба да течи. И сето тоа
само со една единствена желба. Не јас, не Тино, не знам кој да профитира или некако, пошто нема пари тука. Едноставно да направиме театарот уште поубав. И фала ти, Пеце, што не беше дел од магична сцена. Ти посакам уште многу вакви војкованјовци да одиграш. Фала, секакви улоги прифаќам. И секакви улоги да се забавуваш на сцена и ние да се забавуваме кога те гледаме. Поздрав на публиката на магична сцена.